Во продолжение ќе зборуваме на тема од областта на психологијата. Имено, голем број од луѓето се соочуваат со различни состојби кога станува збор за одредени психолошки моменти во текот на своето живење. Денеска во продолжение во следните минути ќе позборуваме малку повеќе за депресијата. Што представува истата, кои се првичните симптоми, како или пак постои ли начин за кој ќе забележите дека се соочувате со депресија, истата за многу кратко време да се надмине. На оваа тема во продолжение зборувам со една прекрасна дама, девојка, Бојана Стојменович, психолог, семеен и системски советник. Добро кажа? Така е, така. Добро ден, дојде. Благодарам на поканата. Како сте денеска? Супер, вие како сте? Добро, еве, одлично. Се надевам дека немаме симптоми на депресија. Се надевам дека и после разговоров нема да предизвикаме некој депресивно расположение, туку баш напротив, ќе побудиме еден интерес кај гледачите да евентуално се јават или побарат некоја стручна помош или најверојатно нели стекнат една поголема свест за она што се случува кај нив. Уф, јас сум убеден дека ќе влијаеме во крајен случај позитивно за да се ги разјаснат некои нешта кои што се поврзани еве со теми од областта на психологијата. Што е депресијата една? Можеме ли да се да ја дефинираме една лична карта да дадеме на оваа состојба? Постојат многу дефиниции кои што ја дефинираат депресијата и кога нешто ќе кажаме таква кое премногу вклучува нели некоја медицинска дефиниција или некоја психолошка дефиниција, луѓето не ја разбираат. Така да секогаш прашувам како вие ја разбирате, на пример кои се вашите метафори за депресијата? Постојат ли некоја? Мене ме прашуваат. Да, вас некоја метафора. На што ве асоцира? Едно лошо чувство во главата, нерасположеност, може би вртење на една стара лента како филм во главата за некои неубави случувања, нешто што не ви дава можност да отидете напред, да развиете некои нови сегменти од животот, а животот само треба да му дадете простор за размислување и ќе ви се откријат многу убави нешта, затоа што на крајот на криштата животот е убав, но кога ќе се затворите во еден одреден круг на неубави можеби минати случувања, тогаш можете да западнете во еден бунар кој можеби да нема дно. Супер, благодарам и тоа е многу многу добар опис. И тоа луѓето да. Можеме да ги смениме ако сакате улогите, да бидете водител. И така луѓето најчесто објаснуваат депресијата дека тоа е едно сивило, една црнило кое што надвладува над нив, кое што е во нив, дека тоа е еден пустан филм на едни негативни чувства, негативни емоции кои што тие континуирано ги преживуваат од ден на ден. И многу често јас сакам вака да опишувам депресијата како една фасада. Замислете една убава, преубава зграда која што ние ја гледаме на една улица и ние сметаме дека таа е прекрасна, дека се е во ред внатре во неа, но кога ќе влеземе, сваќаме дека прозорците се климави, дека скалите можеби пропаѓаат, дека лифтот можеби не работи, така е всушност дека луѓето многу често луѓето знаат да ја носат депресијата долги години, долго време и тоа да биде совршена фасада ние што ја прикажуваме, односно нашата персона пред другите луѓе, ама однатре да депресијата работи веќе подолго време и депресијата всушност представува еден сериозен проблем. Јас не би кажала дека тоа е болест. Не сакам да ги употребувам оние термини како што се психолошки нарушувања, пореметувања, болести. Јас многу сакам да кажувам дека тоа е состојба, затоа што тоа е нешто што е многу, затоа што е минливо. И пред се човекот тоа треба да го разбере, да биде свесен дека го носи и дека треба да работи на тоа за да го надмине истото. Кои се знаците, симптомите? Може ли нешто е вака да ви укаже кај одредена личност дека се соочувае со депресија или пак тој самиот еве да си ги препознае во себе знаците? Сега тука малку и со свесноста, само свесноста треба да добро да располага. Да, па не треба да некој многу повисоко ниво на свест за да ние разбереме дека ние можеби сме депресивни, но треба да направиме разлика помеѓу на депресивно расположение што знае никогаш да не фати, тоа е многу нормално. Како што на пример постпразнично или постодмор или така да тоа е многу нормално и тоа се случува кај сите луѓе, но кога зборуваме за депресијата, тоа тогаш зборуваме за едно депресивно расположение кое што трае многу долго, кое што може да трае еден месец, може да трае два месеца и тоа не е само лошо расположение, туку
тука може да спаѓаат и несолница, намалено либидо, намален апетит, може да вклучи негативни емоции, негативни чувства, самоодвинување, големо чувство на тага, разочараност. Како резултат на несакано одвивање на нештата во животот, а не сте ги очекувале истите тие нешта, па се случиле или пак едноставно не сте задоволни од тоа како ви се одвива одреден период од животот. Може би за причината за јавувањето на депресијата не мора да биде само некои одредени животни случувања, тоа може да биде некоја претходна болест, може да бидат некои биохемиски процеси во организмот, може да биде како коморбидитет, односно како последица на некоја друга болест, може да биде и некои многу стресни животни настани, како што е на пример смрт, развод или губење на работа, така да сето тоа мораме ние да го исклучиме и да го исклучиме ако сакаме да го најдеме изворот на депресијата, но она што треба човекот да го направи, односно личноста да препознае било што дека нешто се случува, да не го крие тоа, да не се обиде да го става под тепих како што ние се обидуваме да го правиме. Тоа е најлошо. Да, затоа што видете, СЗО вели дека всушност 10% од светската популација страда од депресија и во тие 10% ги вклучува оние луѓе кои што побарале професионална помош. Но јас верувам, јас навистина сметам дека таа бројка е многу поголема. Та, мислам дека не се 10%, затоа што тоа се 10% од луѓето кои што успеале да идентификуваат дека нешто се случува или некој друг успел да идентификува, па така да тие нели се одлучиле да побарат помош и тогаш тие спаѓаат во оние статистички рамки. Но што се случува со оние луѓе кои што тоа го кријат, кои тоа го... Кој најчесто страда, Бојана? Статистиката вели дека страдат најчесто жените, односно дека секоја пета жена за сметка на секој 10-ти мач се соочува со депресивна епизода барем еднаш во декот на животот, но јас сметам дека тоа не е така. Тоа што има една интересна работа, едно интересно истражување кое што јас го прочитав, не е тука на нашето поднебје, тука е едно странско истражување кое што вели дека всушност луѓето имаат еден интересен начин или стратегија како да се соочат самите со депресијата и тоа го прават на некој неадекватен начин. Ништо прават. Тогаш што може да потпаднат под некоја да ја затскрија депресијата преку злоупотреба на алкохол, злоупотреба на некои психоактивни субстанции, тоа може да го направат преку преокупираност со работа, преку некои други обсесивни симптоми и сето тоа да се затскрие и сето тоа да се замаскира и така тие да се извадат од таа депресија или пак да западнат нели малку подлабоко. Кога и каква помош е потребна кај еве луѓето кои што се соочуваат со еден ваков проблем? Предпоставувам според мене помошта би била со разговор за да се обидете да допрете до мозочните депресивни кели на личноста. Видете, прво мора ние да знаеме... А не да се постигнува по алкохол, по, не знам, други видови на средства. Може би по-добро спортување, прошетка во природа. Треба баш да се пристапи со еден мултидисциплинарен пристап. И тоа што значи да се вклучи медицинска помош, односно да се исклучат сите оние медицински состојби кои што би можеле да предизвикаат депресивна состојба, на пример некогаш и некои тумори во мозокот, може да предизвикаат притисок на некои нервни кели каде што може да се јават депресивни симптоми, што исто така некогаш може да се случи да ние земаме одреден лек за некоја одредена болест и тогаш да тој лек биде да носи нуспојава некоја депресивна состојба. Така да ние мораме сето тоа да го исклучиме. И што се случува? Се препорачува да луѓето побараат медицинска помош, да побараат професионална психолошка помош и тогаш да се вклучи медикаментозна терапија, психотерапија и секако грижа за самиот себе, да не биде тоа само јас одам на психотерапевт и земам медикаментозна терапија и депресијата ќе помине само од себе. Не, туку човекот треба баш напротив да се вклучи реципрочно и да биде вклучен и отворен за соработка и баш како што споменати тоа да бидат прошетки во природа, да биде спорт, да бидат вклучени повеќе луѓе, да се искористат сите ресурси, дали е тоа семејството, пријателите, партнери, така да се тоа може да помогне да човекот се извади од онаа состојба. Кога станува збор за заболување, тогаш да, може би таблетите и медикаментозната терапија е соодветното решение, но кога станува збор пак за депресија која е резултат на одредени други тековни збиднувања, тогаш најдобро човек сам со себе да си ја пронајде причината која го довела до тоа, па таа да ја отстрани
и да продолжи понатаму во животот, затоа што колку повеќе се навраќа на тоа, толку повеќе тоне во буднарот кој споменавме може и да нема. Видете, ние луѓето сме феноменални човечки суштества. Ние понекогаш имаме такви снаги во себе да ние самите можеме да се извадиме од такви состојби. Јас не велам дека секој човек кој што се соочил на пример со смрт, со губење на работа или со било каква голема стресна животна околност дека ќе падне во депресија. Не, многу луѓе поседуваат баш големи јаки снаги во себе со кои што можат да се извадат од тие ситуации, да ги надвладеат тие состојби. Бојана, за крај само во 20 секунди, кои се вашите совети за ментално здравје, како кој е превентива? Ова е една тема која што сметам дека треба да се отвори на вистина, да се разговара многу почесто. Пред се, многу ми е драго што ме праша за ова, затоа што сметам дека луѓето и не знаат како да го прават тоа. Што се случува? Јас како увидов во тоа дека откако се случи овие самоубиство на сметка на депресијата на овие познати личности. А што се случува, читам коментари на социјалните мрежи дека тоа е кукавица, дека можеби тоа е конечното решение, дека и секакви други негативни коментари сватив дека луѓето не знаат што да прават, луѓето не знаат како да се соочат со такви состојби, не знаат како да се соочат кога нешто такво ќе се случи, дали на близок или на некој подалечен. И јас сметам дека луѓето треба да водат сметка за своето ментално здравје, како тоа да го направат, да бидат свесни за она што се случува моментално во нив сега и овде, да уживаат во животот, да најдат успешни стратегии, успешни начини како да го контролираат стресот во нивниот живот, како да се справуваат со стресот, да бидат обкружени со неоптимален број на луѓе во животот, дали се тоа пријатели, семејство, партнери, значи да не се осамуваат, да ги бараат ресурсите околу нив како да се справуваат со оние потешки животни состојби. Ако ништо се случува посериозно како што е депресијата, да се побара и професионална помош. Благодарам многу за гостувањето, за советите кои ги упати до нашите гледачи, ќе ми биде задоволство да дојдеш повторно да ни гостуваш. Благодарам на поканата, се гледаме. Останете на Телма и со останатите содржини.